остануваме на истата тема на пресконференцијата, пред малку видовте како треба да изгледа градоначалник кој што работи добро, а сега ќе чуете за еден колега на господинот Владе, она што го говоревме пред некој период на пресконференција поврзана со оваа тема се оствари. Градоначалникот на општина Охрид Александар Петревски во услови на штедење поради светската економска криза и во услови кога Охрид е најзадолжената општина во државата, купи луксузно службено возило марка Citroen C5 спорт верзија, вредно повеќе десетици илјади евра. Знаете, Александар Петревски е висок функционер на Социјалдемократскиот сојуз и ова е доказ како Социјалдемократскиот сојуз мисли да се справи со последиците од светската економска криза. Ова е недомаќинско и неодговорно трошење на средства од граѓаните од страна на градоначалникот Петревски. Општината Охрид и досега располагаше со повеќе службени возила од висока класа. Почитувани, недомаќинското работење е планот на експертите од Социјалдемократскиот сојуз за заштита на Република Македонија од штетните последици од светската економска криза. Неодговорното трошење на пари од граѓаните е веројатно уште една нова идеја од така наречената програма на Социјалдемократскиот сојуз за економски напредок на Република Македонија. Очигледно е лицемерието кога високи функционери на Социјалдемократскиот сојуз се убедуваат да звучат како душебрижници за проблемите на граѓаните. Верувајте, тоа е само маска. Очигледно Социјалдемократскиот сојуз во ништо не се менува. Благодарам за вниманието.